Општина Штип да одговори пред граѓаните што е поважно, децата или кучињата. Со ова барање излегоа денес од Граѓанско-демократската унија, поставувајќи и конкретни прашања на локалната власт во Штип. Дали со буџетот за 2019 година се предвидени средства за изградба на центар за деца со посебни потреби или било каква друга мерка за помош на оваа категорија? До каде е изградбата на стационарот за кучиња или било каква друга мерка за решавање на добро познатиот проблем со бездомните кучиња? Што е со поголем приоритет за локалната самоуправа? Дали се децата со посебни потреби или стационарот со кучиња или пак можеби и двете? Од ГДУ потсетија дека нивните прашања се базираат на веќе дадени ветувања од страна на општината до родителите на децата со посебни потреби. Само да напоменеме дека на средба со дел од родителите и нивните деца со посебни потреби, забележавме и констатиравме дека не се потребни огромни суми и средства за да се решат нивните секојдневни потреби. Доколку ние како општество не можеме да задоволиме такви мали и едноставни потреби, треба да се запрашаме самите себе си за многу работи, особено за нивото на нашата човечност. На прашањата на ГДУ од општина Штип денес останаа воздржани од коментар.